Македонскиот исток од средината на февруари ќе го добие првото училиште за пица мајстори. Основач е Зоран Јовановски од овој град. 26-годишното искуство во правење на пици го мотивира гастарбајтерот од Каменица да се реши на уникатен чекор, да ги учи младите во вештините на овој пекарски занает. Младите кај нас обично бараат работа, но во пица, како пица мајстор има многу, како се вика, недостиг на пица мајстори во сегде, и не само во Македонија, и дури и во странство. И мојата идеја е да почнам да обучувам пица мајстори овде во Македонска Каменица. Тоа ќе биде школа со лиценца на првата италијанска пица школа, која работи веќе 35 години во светот. И јас го имам ексклузивното право за Македонија да бидам прв што ќе отвори такво училиште кај нас. 20 години Јовановски го печел занаетот за изработка на квалитетни пици во повеќе земји во Европа. За тоа што го научил, добил и награди на повеќе интернационални натпревари по изработка на пица. Македонија два пати ја претставав на светско првенство во Италија, каде што освоив награди. Исто така имам освоено награди и во Шведска, како најдобар пица мајстор за 2017 година. Имам учествувано исто во Шангај, во Кина, на кинески пица шампионат, каде го освоив петото место. Водени од сознанието дека овој занает високо се цени од европјаните, идејата и Македонија да има свои квалитетни пица мајстори кои ќе изработуваат автентична македонска пица, дошла спонтано. Ние овде ќе се обидиме да најдеме, да направиме некоја стандардна, како се вика тоа, школа за пици, да имаат основно познавање учениците и кога би после, потоа кога би отишле негде да работат, да биде тоа многу полесно за нив, дури да отворат и свои пицерии. Сѐ е подготвено за старт на првото училиште за пица мајстори во македонска Каменица. Идејата на основачот е во блиска иднина вакви училишта да отвори во Скопје и неколку градови од овој дел на Македонија, кои засега не ги открива. За училиштето на пица мајсторот од македонска Каменица најмногу интерес покажале тинејџерите. Се чека 15 февруари и првите ученици, идни пица мајстори.